Одделението на Државниот архив во Тетово врши надлежност и работа над 279 иматели на материјали од девет локални самоуправи од Полошкиот регион. И минатата година успешно работеше на своите програмски задачи: чување, собирање и заштита на архивскиот материјал, како и обработка и давање на користење на граѓани и научно-истражувачки работници за нивните потреби. Извршени се вкупно околу 800 посети од страна на стручните работници на архивот. Исто така, превземени се осум архивски фондови со 92 архивски кутии. Тие се активности кои се завршени, забележани во Одделението за евиденција и заштита на архивскиот материјал кај имателите. Во Одделението за инспекциски надзор, бидејќи ова одделение неколку години стагнираше, потоа кадровски се оформи и во октомври месец 2018 година почна со работа инспекторот. Од октомври до декември направени се околу 20 инспекциски надзори, со исто така толку изработени записници. Во Одделението за средување и обработка работено е на осум архивски фондови со 318 кутии и 70 книги. Од тоа обработени се три архивски фондови со 33 архивски кутии и 70 книги. Исто така, важно е да се напомене дека во ова одделение се внесуваат податоци во АОП систем на веќе изработени регистри од имотно-правен карактер, стопанство, судска документација. Значи, внесени се податоци за 32 регистри со околу 45.000 регистар ставки. Во Одделението за евиденција и заштита на архивскиот материјал во архивот Депо, значи, превземени се од надворешна служба осум архивски фондови со 92 архивски кутии. Исто така, значи, заклучно со 31.12.2018 година, архивот во Тетово располага со вкупно 793 архивски фондови и збирки, со вкупно 8884 архивски кутии и 9370 книги. Структурата на овие фондови е различна, значи имаме судска документација, фондови од органи на управа, културно-образовни институции, верски заедници, лични фондови, семејни фондови и така натаму. Посебно би ја нагласил улогата во, односно завршените работи во Одделението за истражување, публикување и користење на архивскиот материјал. Значи, примени се издадени околу 810 информации на граѓаните. Минатата година извршена е санација на надворешната фасада на објектот на Тетовскиот архив со алуминиумски плочи за заштита од влага. Од аспект на подобрување на условите за работа, архивот изврши санација на надворешната фасада. Ставени се алуминиумски плочи, за да донекаде се заштити од влага, бидејќи архивот се наоѓа покрај река. Значи, според некои стандарди и законски прописи, ваква институција не може да биде покрај река. Тоа останува и понатаму отворено прашање и сметам дека за догледно време, ако има услови за тоа, ќе треба да се размислува и за дислокација и нова зграда. И оваа година архивот ја продолжува својата примарна задача на полето на собирање архивски материјали. Планирано е да преземат три архивски фондови, да одговорат на околу 600 барања за имотноправни и управноправни цели, очекуваат околу пет истражувачи и ја нудат на користење прирачната стручна библиотека со 2900 библиотечни единици за потребите на студенти, ученици и научно-истражувачки работници.